Обштина Куманово ќе одвои 100.000 денари за семејствата на трагично настраданите пациенти од модуларната болница во Тетово. Советниците, иако на предлог на советникот Драган Петковски од ВМРО ДПМН, едногласно ја донесоа одлуката за помош на овие семејства. Доколку постојат законски пречки поради предстојните избори, средствата на овие граѓани ќе им се доделат по изборите. Политичките партии согласни, ова не е политика, туку подршка и сочувство. Длабоко сочувствуваме со овие семејства и знаеме дека нивната загуба не може да ја надомести ништо. Ова е само еден мал гест со кој сакаме да им покажеме дека сме со нив во овие тешки моменти. Ако во случај постои законска пречка за исплата на оваа финансиска помош која што ја донесовме денеска како одлука, парите ќе бидат исплатени по завршување на локалните избори. Да не му се случи никому ова, ова се големи, тешки загуби. Ова е, повторно ќе кажам, само мал еден гест за кој сакаме да им покажеме дека ние сме тука и дека нашите мисли и сега се таму со нив, иако може би ова мала сума на пари, но сепак значајна и веруваме дека барем нешто ќе им значи на нивовија моменти. Се работи за чин и за еден показател дека сочувствуваме со семејствата секој еден од нас. Значи, не само како обштествени одговорни, пред се како луѓе, дека сочувствуваме со нивната болка и посакуваме искрено од срце никогаш ова да не се повтори на никој, значи не само во нашава држава, се разбира и пошироко. Меѓутоа, воедно, сакам да упатам повик, апел и до нашите надлежни институции и органи во најскор можен рок, да се направи една ревизија, бидејќи знаеме дека и во Куманово имаме ваква модуларна болница, која што сега не би сакала да шпекулирам и не сум стручна во таа област, да можам да кажам по однос техничкиот дел и приспособување на таа болница, која што исто така и ние како советници од опозиција дадовме глас за подршка на нашите граѓани, меѓутоа, поднос достава на самиот кислород. Советот на Обштина Куманово предходно донесе одлука и за донација на семејствата за жителите на Драч, Република Албанија, по катастрофалниот земјотрес.